Денеска се одбележуваат 69 години од смртта на Панко Брашнаров, голем револуционер, народен учител и учесник во двата Илиндена. Панко Брашнаров е роден во Велес во 1883 година, учесник е во најзначајните историски моменти во битката на македонскиот народ за независност и слобода. Од Илинден, Балканските првата светска војна до историскиот Асном. Избран е за народен пратеник и председавач на првото заседание на Асном и член на АВНОЙ. По неколку години работа во што туку организираната држава, како приврзаник на ставовите на резолуцијата на Информбирото, Брашнаров е приведан, прогласен за непријател на власта и испратен на островот Голи Оток, каде што починал на 13. јули 1951 година. Панко Брашнаров е човечки израз за македонската самобитност, непокор и желба за живот за самостојна и независна држава.